Со 10 класични точки настап пред се на наставниците во Средното музичко училиште Сергеј Михајлов во Штип, денеска се одбележа патрониот празник на училиштето. Заради ковид пандемијата, одбележувањето беше сведено во кругот на така кажано најблиските, односно само вработените учениците. Директорот Горан Кавраков истакна дека ваквата одлука е донесена со цел да нема дополнителни несакани ефекти по здравјето на граѓаните поврзани со коронавирусот. Денес го одбележуваме патронатот на нашето училиште, ДМУ Сергеј Михајлов, основано во далечната 46-та година од страна на професорот Сергеј Михајлов, кога основано прво основното музичко училиште, за да после 15 години во 1961 година се основа и Средното музичко училиште. Оваа година одлучиме да овој патронат го одржиме од затворен тип, само за нашите вработени, нашите ученици, од причина поради пандемијата, која што е веќе година и пол кај нас и во светот, да не настанат несакани дејства. Главниот акцент и беше даден на наставниците, но на одбележувањето на патрониот празник на музичкото училиште настапија и два ученика. Со ваквата програма и се нуди на новите ученици кои сега се запишале во ово училиште подетално да се запознаат со истото. Програмата е составена од 10 точки, класични точки и джаз и поп музика. Ке настапат поголем број на наставници, што е еве за прв пат кај нас во училиштето, не за прв пат, меѓутоа ретко повеќе учениците ги афирмираме. Наставниците се спремни, имаме двајца ученика кои ќе настапат на пијано, точките се околу десетина, се надевам дека нашите ученици ќе и новите ученици кои запишени во прва година ќе видат за какво училиште станува збор.